Добар ден. Ова се најважните избори во историјата на Македонија за кои ќе се одлучува за судбината на Македонија. Замоген сум да направам еден политички осврт за престојни избори, па ќе ми дозволите во три поенти да ги кажам моите ставови. Без разлика дали ќе гласат за канализација и водоводи или ќе гласат за национални агенди, овие избори ќе определат три важни процеси кои што ќе се случат во Македонија после изборите. Прво, де факто ќе се реши судбината на неколку партиски лидери. Изборите ќе му пресудат најверојатно на господинот Груевски, на неговата идна политичка кариера, бидејќи од успехот на овие избори на неговата партија, на неговите кандидати, ќе зависи што ќе се случува со него понатаму. Јас лично мислам дека изборите ќе бидат еден вид на она перниче во когите, кој што се активира при судар, и мислам дека ова сепак ќе биде еден вид на падобран за него за едно, како да кажам, по меко спуштање на земја, и мислам дека после овие избори таму ќе се случува еден расплет околу лидершипот, раководството до партијата, кој што ќе биде занимлив да се следи. Тоа истото важи и за господинот Али Ахмети, до одредена мера, не затоа што овие избори ќе решат неговата политичка судбина, туку затоа што мислам дека тој потоа ќе одлучува што ќе прави во самата партија, во смисел на поддршка, неподдршка на одредени фракции и така натаму. Трето, изборите ќе бидат во таа смисла и за СДСМ важни, и за господинот Заев, затоа што мислам дека ова ќе дојде како еден, да кажам, 3-4 месечен период на оценка за тоа што мислат гласачите во однос на првите 100-150 дена од нивното владење. И во таа смисла, изборите сепак на ова ниво ќе се одвиваат повторно на национални теми, и они ќе бидат помалку, мене ми се чини, гласање за канализација и за водоводи, што ја лично би го сакал, а ќе бидат повеќе еден вид на референдум во однос на неколку од партиските лидери, пред се за Груевски. Второ, изборите ќе речат што понатаму ќе се случува со партиите. Значи, не само со лидерите, туку и која насока ќе фатат партиите во својот натамошен живот во Македонија. Де факто, доколку се случи пораз, тешко е да се дефинира што ќе биде победа и пораз на овие избори, но да ги причекаме цифрите и резултатите, па ќе се бавиме со тоа анализа. Но ако се случи некаква форма на пораз за ВМРО-ДПМНЕ, не само што Груевски си заминуваат партијата, туку мислам дека ќе дојде и до една забрзан процес на наплив на реформи, особено од ова реформско крило што се појави во партијата, што ќе внесе потоа таа партија барем во неколку годишна трансформација во однос на демократскиот капацитет, во однос на нивниот однос кон клучните прашања за Македонија, како што се евроатлантските интеграции, како што е внатрешната демократија, како што е прашањето за албанците, за малцинствата и така натаму. Тоа истото ќе важи и за СДСМ до одредено ниво, бидејќи мислам дека оваа млакост со која што влезе СДСМ во овие 3-4 месеци по изборите, ќе мора, зависно од резултатите на овие локални избори, да се бира правецот каде партијата понатаму ќе оди. За ДУИ тоа секако ќе биде, како што веќе реков, но ќе биде многу интересно да се види што ќе биде со БЕС. Бидејќи БЕСа мислам дека ќе дојде до, во принцип, во една ситуација да ја платја сметката за тоа што одлучи да не влезе во коалицијата на власт, и ќе се види како нивните гласачи ја вреднуваат таа круцијална одлука за партијата. Конечно, трето, мислам дека изборите ќе бидат, и тоа е можеби најважно, ќе бидат оценка за веројатно единствениот важен процес во овој период на македонската политичка историја, а тоа е каде оди Македонија по прашањето не само на евроинтеграциите, туку на внатрешните интеграции меѓуетнички во државата. Овој тренд што се случи на минатите избори, кој е навистина едно мало балканско чудо, да бројни припадници на една етничка заедница гласаат за партија која не е доминантен представник на таа етничка заедница, барем во една етничка смисла каков функционираат нашите политички партии и нивните платформи, ќе треба да видиме дали тоа ќе продолжи и на локални избори. Доколку се потврди таа тенденција, тогаш веќе можеме да разговараме за еден многу сериозен тренд кој сигурен сум дека ќе има и регионални последици. Имено, настојувањата на меѓународната заедница на Балканот беше
од почетокот на 90-тите после распадот на Југославија, да дојдеме во ситуација кога национализмот ќе биде заменуван со една мултиетничка, со една поизбалансирана политичка слика, во која што луѓето ќе гласаат според своите интереси и некаков вредносен систем кој нема да биде оптоварен и пред се, да кажем, воден само од етничката припадност. Овие избори локални во Македонија ќе го потврдат или ќе го одречат тој тренд, па ќе видиме понатаму што ќе се случува. Според тоа, мене ми е јасно и за сите нас би било многу добро да можеме да си ги знаеме сите градоначалници и да можеме да се расправаме со нив за асфалтираните улици, за канализациите и за водоводите. Меѓутоа, овие избори имаат таја за среќа или за несреќа повисока политичка цел и мислам кога ќе се искомбинираат овие три фактори за кои што се обидувам да говорам, ќе видиме каква ќе биде перспективата на Македонија веќе во наредната година. И конечно да завршам со тоа, изборите на крајот ќе определат во која временска дистанца ќе имаме наредни парламентарни избори, бидејќи мене ми се чини дека тие сепак ќе бидат предвремени. Може да се случи да биде исходот на изборите таков што практично СДСМ ќе го контролира датумот на тие предвремени избори, бидејќи можно е резултатите да бидат на тој начин добиени што сите други политички формации и партии во Македонија ќе зависат од таа одлука на СДСМ дали и кога би одделена предвремени избори. Благодарам.